Парите што стоеја во камарата. Чита Александар Стадојков. Во старо време, кога беа луѓето прави и ватиле да се излошуаат, отишол еден сиромав чоек при еден богат да му сака да божи заим 100 гроши и пари. Богатиот му рекол: „Ене ја камарата, братко, земи си, не 100, ами 200.“ Си зел сиромајот 100 гроши и си свршил работа и до уреченото време му и однесол. „На, чорбаџи, 100-те гроши што и зедов некни, ти благодарам за доброто што ми го стори.“ „Клај од кај што и зеде, му рекол богатиот, во камарата да стојат, да другаш кога ќе дојдиш пак да си и земиш.“ И оставил сиромајот 100-те гроши и си отишол. По време пак му потребале и му и зел. Треќи пат и зел и не му и однесол на времето, ами пак отишол да му сакат уште 100 гроши. „Молим те, чорбаџи, ако не ми даеш 100 гроши и пари, многу ми се ихтеза, му рекол сиромајот. „Слободно, пријателе, да ти давам и 200, а не 100, му рекол богатиот. Еди и во камарата, појди и земи и.“ Арно, ама богатиот беше истел сите пари од камарата, чум ќе видел оти сиромајот беше избрдал од зборот. Пошол сиромајот кај камарата, кога видел, нити една скршена пара беше немало во камарата. „Еда, чорбаџи, немало во камарава пари, беше му рекол. „Нема, зар не си и донесол тие што и зеде од камарата, како понапред што и земаше и донесуваше? Сакам да ти речам, не си оставил за да и најдиш.“ Застрамен, сиромајот си отишол од кај што си дошол.